Светлина. Самиот тој ќе ни ја раскаже приказната. Добро вечер. Честит да ни е денот на поезијата, денот на пролетта и денот на убавината. Благодарам за поканата и драго ми е, еве, јас нешто да кажам за мојот пријател, големиот македонски и светски поет и писател Петар Андреевски. Ние потекнуваме од Горни Демирхисар, тој од Слоештица, роден 34-та година, јас од село Брезово, роден 44-та. 10 километри ме делат моето село од неговото. И да кажам дека со него се дружам, се дружев и сега се дружам, затоа што преку неговите дела, преку неговата поезија и неговите прозни дела и спомените што живеат вечно во мене, секогаш е присутен. Петре М. Андреевски е присутен и кога е физички отсутен. И ќе биде присутен вечно меѓу македонскиот народ, меѓу Македонците. Јас имав прилика да се дружам на Струшките вечери на поезијата од 86-тите години навамо. Со него речиси 20-тина години. И меѓу првите луѓе кои ја поддржаа мојата мисија „Цвеќе на мирот“ е Петре М. Андреевски, Блаже Коневски, Славко Јаневски, Матеја Матевски, Анте Поповски, потоа Гане Тодоровски и многу други поети, македонски и светски. А најдрагоцена ми е поддршката од мојот земјак, Петре М. Андреевски. Неговото дело го продолжува неговиот син, овај, сликајќи ги поетските и прозните дела на Петре М. Андреевски. Јас би рекол дека и прозата на Петре М. Андреевски е поезија. А да кажам, еве, што ми напиша Петре М. Андреевски 1986 година. Кај ја научи таа магија, пријателу? Пред тебе никој освен тебе немаш, а ти дојде на голиот малтер последното лице да му го смениш. Кинисуваш прво по земјата македонска, сите бои ги одбираш и ги береш, но на крајот сите ги немаш. Кинисуваш после по градињето небесно. Па и имаш, и земаш што има и што немаш, а што не можеш да го земеш, го крадеш. Отсутноста твоја никој не ја видел, а доаѓаш и ги мешаш сите убавини. Кај ја научи таа магија, пријателу, тревата без корен да ти расте? Да ги мешаш годишните времиња. Ги изртуваш сите сончогледи што си ги знаел ем не знаел, и кај што сакаш растењето им го запираш. Од каде таа моќ, пријателу, сите птици да ги натераш да летаат, кај што нема ни небо, ни земја? Петре М. Андреевски на Живко Поповски, големиот љубеник по цвеќето.